Универзитетот Гоце Делчев во овие три дена, четврток, петок и сабота, се представува на деновите на кариера и образование во Скопскиот сајм. Започнува денеска, а сите присутни, сите оние кои што се заинтересирани, ќе може да го посета штандот на Универзитетот Гоце Делчев до сабота, кога се затвора сајмот. На овој штанд ќе може да се добијат сите информации кои што се потребни за оние кои што сакаат да се запишат и да препознаат својата иднина на Универзитетот Гоце Делчев. Како и секоја година, богат штанд со многу информации и промотивен материјал, па сите оние кои што се заинтересирани можат да го посетат. Се разбира многу повеќе за тоа што ќе се случува во трите дена на деновите на кариера и образование, ќе дознаеме од Дијана Насева од Центарот за односи со јавност при Универзитетот Гоце Делчев. Универзитетот Гоце Делчев и оваа година се представува на сајмот за образование и кариера, на наше огромно задоволство. Сметаме дека повторно ќе имаме одлична посетеност на штандот на Универзитетот Гоце Делчев и благодарение на тоа ќе имаме и доста студенти кои што во наредната описна година ќе се запишат на нашиот универзитет. Предвидено е сајмот да трае три дена, значи денеска е отварањето, четврток, петок и сабота. Со тоа што денеска во четврток Универзитетот Гоце Делчев во соработка со Скопски сајм ќе биде учесник на една трибина во која што ќе се образложат е-алатките или достигнувањето на Универзитетот Гоце Делчев во областа на е-учењето, е-дневникот, значи сите они олеснителни околности за нашите студенти. Петок исто така ќе си постои, значи штандот, студенти од сите факултети се ангажирани да помагаат во промоцијата на Универзитетот Гоце Делчев, како и соработници, професори кои што ќе го промовираат универзитетот. Во сабота имаме предвидено една минимодна ревија во соработка со технолошко-техничкиот факултет, кој што значи ќе презентира народни носии кои што ќе имаат можност посетителите на сајмот да ги видат. Верувам дека и тоа ќе биде интересно и така ќе заокружиме сликата и представувањето на универзитетот на овогодишниот сајм. Благодарам, Дијана. А секако сите оние кои што нема евентуално да дојдат овде на штандот на Универзитетот Гоце Делчев нема да имаат можност, слободно нека влезат на веб страницата на универзитетот ugd.edu.mk и таму ги има сите потребни информации.